Државното првенство во стрелање кое се одржа викендов на градското стрелиште во Штип во две дисциплини, пукање со војничка пушка и полуавтоматска пушка на 100 метри ги донесе и првите победници. На четвртото државно првенство се постигнати следниве резултати. Во дисциплина војничка пушка поединечно, најдобри беа членовите на Штерашкиот клуб Кавадарци. Во дисциплина полуавтоматска пушка првите три места ги освоија Зоран Пеев од Штип, Маријан Ивановски исто од Штип и Иванчо Ивановски од Битола. Додека пак во екипно, најефикасно беше Стрелашкото друштво од Кавадарци, кој го освои првото место. Втори се пласира Штипјани, а третото место го зазеде Стрелашкиот клуб од Битола.